По завршувањето на 13-тиот саем на книгата, кој се одржа изминатата недела во јавната општинска установа Библиотека Искра, директорот Коце Стојменов изјави дека е задоволен од овогодишниот саем. Посетата од страна на љубителите на пишаниот збор, богатиот фонд на книги од страна на 15 издавачки куќи за сите генерации, привлече голем број кочанчани да ги посетат штандовите на овогодишниот саем и да си ги набават омилените наслови. Граѓаните на општина Кочани, па и соседните општини, значи, има можност да ги посетат штандовите на 15 издавачки куќи со нешто над 5000 книги беа на располагање на кочанчани, од кои некаде, по неофицијална бројка, некаде една третина од книгите се продадени. Претежно книги се продаваа за белетристика и оние помладите беа на некој начин најприсутни на саемот, значи, и се продаваа оние книги за помладите генерации. Па мислам дека она што се случи и од посетеност и од посетеност ние сме задоволни, од продажбата самите издавачки куќи ќе си го кажат своето мислење, дали се тие задоволни од продажбата на нивните изданија. Но сепак и овој саем ни даде една волја, една моќ за да можеме да продолжиме и понатаму со организирањето на други манифестација, пред се на следниот саем, 14-тиот саем, што ќе се одржи исто така во месецот на книгата, значи 2019 година. Библиотеката Искра за наредниот период најавува промоции на книги, изложби и други манифестации кои ќе се одржат периодов што следи.